Неписмено забавни, ми приредуваме и претстави. Ве носиме во авантури со нас. Ловиме и летаме во ИМ. Уау! Едно нешто ќе ви треба, вашата фантазија. Никој овде не е тажен, сите сме дел од овој тим. Во ТИМ! Една палачинка. Две палачинки. Три палачинки. Некој спомна палачинки? Туку што ги направивме. Повели, Коби, уживај. Земи го јаворовиот сируп. Обожувам палачинки. Повеќе од диносаурусите? Што? За доручек? Ни дали толку многу ги сакаш или толку многу? Толку многу ги сакам, што да сум заглавен на пуст остров, би јадел само палачинки. Ако би ги јадел само нив, тогаш целиот остров би требало да биде направен од палачинки. Остров од палачинки? Звучи како најдоброто место на светот. Дали диносауруси живеат таму? Можеби, но би морал да ги делиш палачинките со нив. О, тогаш веројатно не. Можеби островот на палачинки има вулкан со чоколадна лава. Не само тоа, и плажите се можеби од кафеав шеќер. Вау, тоа звучи супер. Мора да отидеме таму некогаш. А зошто не веднаш? Ајде, друштво, да го најдеме островот на палачинките. Да, одиме! Ајде во авантура. Со нас дојдете. Забавно е ќе биде. Но прво ќе запееме. Ќе запееме. Ќе запееме. Ќе запееме. Ќе запееме. Ќе запееме. Ајде во авантура. И возбудени сме ние. И одиме. Заедно поканети сте да ни се придружите. Еј, друштво, почекајте! Ова ќе биде забавно. Па те поздравувам, прв пирату Коби. Дали сме спремни за авантура? И тоа како, капетане Еди? Пиратски брод! Пиратски брод! Пиратски брод, а? Пиратски брод! Се надевам дека на островот има вулкан од чоколадна лава и плажи од кафеав шеќер. Брегот Путер, внимавајте! Брегот Путер, внимавајте! Иш, папагали, иш! Иш, вие папагали, иш! Иш, папагали! Погледнете ги бреговите! Ова се нарекува многу лизгава ситуација. Добро е што си капетан, Еди. Еди? Вау, скии на вода! Коби, преземи го кормилото! Јас? Да управувам? Но не знам, Еди, ти си капетанот. А, лесно е! Кога Софи ќе рече оди десно, оди десно. Кога ќе рече лево, оди лево. Едноставно. Се гледаме. Но, Еди! Следи ги насоките на Софи! Јаху! Лево е, чекај да видам. Онаму или тоа е десно? Зошто не можам да запомнам? Упловуваме во уште путер и изгледа лепливо. Бргу, сврти лево! Тоа значи да свртам наваму. Не, не, реков сврти лево! Не, не, реков сврти лево! Јуху! Мислам дека тоа беше лево. Мислам дека беше лево. Мислам дека беше лево. Ќе повторувате сѐ што говорам, така ли? Ќе повторувате сѐ што говорам. Ќе повторувате сѐ што говорам. Ајде, птици, престанете! О, не! Изгледа дека островот на палачинките е опкружен со путер брегови. Мора да избегаме одовде. десно. О, леле, се надевам дека ќе успеам. Коби, што правиш? Сега одиме кон островот на палачинките. Ќе бидеме срамнети како палачинки. Прво лево, сега десно. Прво лево, сега десно. Еј, не ме збунувајте. Многу тешко разликувам лево од десно. Тешко разликувам лево од десно. Тешко разликувам лево од десно. Моите пријатели ќе ве чујат. Тешко разликувам лево од десно. Иш, иш. Уху! Ова е неверојатно! Коби, зграпчи го кормилото! Зграпчи го кормилото, зграпчи го, Коби! Зграпчи го кормилото! Уху! Возењето беше малку тешко, но ми се допадна. Што се случува? Бродот ни е во неволја, а Коби не ги слуша моите насоки и воопшто. Никако не ми е јасно што всушност се случува со него. Не знам, Софи, но ќе дознам. Три, четири, еди! Ти треба помош, Коби? Тешко разликувам лево, десно. Тешко разликувам. Будалести папагали, зашто крекаат тие? Тешко разликувам лево од десно. Тешко разликува лево од десно? Тие зборуваат за мене. Ви благодарам, друштво. Сега сите знаат дека не разликувам лево од десно. О, Коби, тоа не е проблем. Лесно ти е тебе да кажеш. Тебе и Еди не ви е тешко. Но никогаш нема да научиш ако не прашаш. Ако не знаеш нешто да направиш, не срами се да прашаш. Еве, јас не знам да си ги врзувам врвките. Чекај, не знаеш да си ги врзеш врвките? За помош прашај ги твоите пријатели. Ли, ли. Тие ќе те разберат. Да, да. И ќе ти помогнат. Да, да. Ти благодарам што ми кажа, Еди, но Софи, ти правиш се добро. О, навистина? Ги врзувам врвките, читам јас. Вешто се спуштам низ лизгалка, на ноќе во кревет тајна, но многу се плашам од темнина. За помош прашај ги твоите пријатели. Тие ќе те разберат и ќе ти помогнат. За помош прашај ги твоите пријатели. Тие ќе те разберат и ќе ти помогнат. Ви благодарам, друштво. Не знаев дека и на двајцата ви треба помош за нешто. Прекрасни пријатели сте. Прекрасни пријатели! Прекрасни пријатели! Еј, Коби, ќе управуваме заедно? Се разбира, мислам, јасно, капетане. Следна станица, островот на палачинките. О, палачинки! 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 А сега танцување со Теса! Добро друштво, следете ме! Чекор прв е на десно, сврти се, врти, врти се, танцувај, радувај се. Еј, Коби, ова е танцувањето со Теса, а не стој збунето и гледај наоколу со Теса. Па, Теса, знаеш, добро, застанете. Еве што е, лево и десно сѐ уште не ги разликувам и ќе сакаш да ми помогнеш? О, убаво што праша. И знаеш што? Јас ќе те научам. Испружи ги рацете и ќе сватиш набрзо. Направи ја буквата Л и тоа лево е. Ја направи буквата Л и сега разбирам што е лево, а што е десно со моиве раце две. Ти благодарам, Теса. во секое време. Сега да танцуваме во тесен стил. Конга редица! Ајде сите, конга налево! Ајде, лево е наваму. Тоа момче навистина бргу учи. Сега разликува лево од десно. Конга! Упс! На синхронизација и техничка обработка, студио Кларион.